Помина рокот за пријавување на предлог кандидати за градоначалници за општина Штип. Имено до саботата на полноќ со свој кандидат до Општинската изборна комисија излегоа четири политички партии и еден независен кандидат, кои ќе учествуваат на престојните локални избори во Штип. Во трката за градоначалничката фотелија влегуваат кардиологот доктор Сашко Николов од редовите на СДСМ, независниот кандидат Трајче Митев, од партијата на ВМРО Лазар Наумов, од коалицијата Иднина во нашите раце Гоце Ангелов и од Интегра Симон Поликарп. Сега наша задачка во рок од 24 часа, значи според изборниот закон, да видиме кои кандидатури се според изборниот закон, доколку има мали технички недостатоци, ги враќаме на дополнување, потоа даваме решение за потврда. Од опозицијската ВМРО-ДПМНЕ и од партијата на Левица немаат предлог кандидат за градоначалник за градот под Исарот, бидејќи и двете партии се откажаа од учеството на предвремените локални избори. За нов татко на градот со мандат од 10 месеци штипјани ќе гласаат на 13 декември, односно 27 декември, доколку има потреба од втор круг. Изборната кампања неофицијално започнува на 23 ноември.